vide ruge se strekne i bezbrije. Но позади тоа стои една ужасна слика. Не посегајте по пороци. Ако го запрете вашиот живот, го запирате и други. Нема ни една работа или проблем кој не може да се реши. Ако љубим, љубовта реч не држи заедно, но исто така не, но исто така покрива многу грешки. Со ова сакам да ве потсетам на вредности и убавините на живот. Без разлика на се, има луѓе кои не сакат. На кој сме потребни, за кој треба да живеем. И најважно од се, не заборавајте дека му сте потребни на овој свет. Трезни, свесни и нови. Политика. Сега дека нема промени јасни и конструктивни ставови, се нема политика. Оваа држава, кога единствената опозициона партија знае да се напаѓа, да се занимават со чашки муабети. Стално на телевизија се објавуваат ВМРО како го напаѓа ССМ или пак обратно. И ние, деца како деца, станавме политичари. Бранко зборува против Никола. Ајде, одиме на избори. Но Никола со неговата храбра и моќна сила го восреќа. Одиме на избори, ама јас ќе бидам најдобриот и најценетиот политичар во целата влада. Истото се повторува. Дајте ни сите стари и млади да се собереме и да видиме на истото ниво. Само да ни остане нашиот и најдобар политичар, Амди Бајрам, кој кажа, јас сум Кока-Кола за вас. Добар ден,
дами и господи, Переборг е кај дел од вас тука средин да слушнете овој говор, а дел од вас стоен само да ги исполните вашето слободно време. Сега нема да зборувам о загадки, тука ќе бидам директно. Колку часа дневно гледате телевизија? Па се разбира, сте ќе ми речете цел ден или не можам да живеам без телевизија. Ова што ќе го речам сега посебно се однесува за жени. Тие, наместо да засукаат ракавите, да земат футата, да готват, да перат, да чистат, да пеглат, тие се на рунда джеми или гледат ги здравен или чувствени, не знам што кој. И после кој ме крив дека не свршиле работите, сите им се криви. Кој ќе дој мажот за дома, кој ќе дој мажот дома, децата ќе праша че има за ручек, така ќе оди, ќе ми испржни некој јајцин, ќе порача пица, кога среќа ка се помина. И после им му се спие, им ме мака, ќе легнат, ќе дрочат. Ќе станат, ќе исчистат куќата, кога среќи дека се исчистило, и пак ќе седнат джебиле ќе ја гледат. А пак мажите, туку да не ги врочам и те не се боат. Ќе земат онде, ќе акавите помеѓу се да сами вамарат ќе ги гледат. Онде е бран, кога ќе почне кажа акавките за лаги и манипулации или не знам што друго, а Мише Келинска со незиниот говор, ова ќе бе бомбона бизнес. И Груевски не е поарен. Тој каде се свртиш кај да видиш слопатата ја гушнал. Мисли на кај да постави споменици или не знам што друго. Април луѓе, наместо да гледате турски серии, земете читајте некоја книга. Бидејќи коефициентот на интелигенција по неви е над 140, нема да ви дадат работа. Бидејќи знањето е сила, знањето е мък, како што рече Груевски. Времето на Ренесанса.
gostilo italijanskega kuha. Se razleva kaškavalo trastopen, izkusnite makaroni s origami bagetami. Bi ostanalo do beskrej da mi raskarpam zabavite nešto. No, дали боде новите кукавръчките ке си дойдат, ке бидите насмеани или намуртени? Е, тоа зависи од вашите поставки. Кога ке... Она што ке се сетите во последниот ден, се убавите работи во живот. Затоа не бидете дрски и гласни кон вашето дек. Затоа што гласот на болката одекнува погласно од вашиот најсилен извик. Дури и кога мислите дека сте повеќе од обичен смртни, сватете, нема безсмртен. Летај, полетај таму, но врати се на земја. Јас не сум махер, но секогаш се стремам да бидам човек. Много често размислям.
Može bi si bila žrtva na seme i na nasljedstvo. Može bi si bila utrena sa nekog predmet, si bila izgrebana, utrena sa švakanica, tupanica ili pak navredena. Mnogo često se slučiva na silu nikoto se pokaza svojite postavki i pri vremena da stane mnogo ljubezan i dobar. Tu i vetuva da kak se promeni i da poveke nema se slučiti isto, ne za dobro. Zato svega žrtva treba da prihvati plan za sigurnost. Ta treba do sebe da gima brojevite na ISUS i drugi ženske organizacije i rabati na problemu s eminem to nasljedstvo. Treba si te zajednički da se angažiramo i rabotime na to da im pomogneme na onih koji imate ovaj problem i da najdeme zajednički izraz odnosno. Nema ko nas više čustvo, čustvo da kad smo pomogli na nekomu, bodo je po istinska nebo. Zato, izvod to na mugje, treba si.
napravili na tvoj dobar uspeh, ili bi obogatili na tvoj dobar. No, zašto se grada zatvor, a ne kino teatro? Grada je... Da ne prekao mi kažeš. Ubavi grad, a ne zatvor. Zatvorite jednostavno se širio, a obavite u gradu, to ništa. Сите ние знаеме дека лошото се шири од ден на ден се повеќе и повеќе. Секој ден има плюс еден човек, плюс еден процент друштво. Ова сепак за жал е една болна вистина, но ова покажува и дека доброто, словото, љубовта се падна на најниско ниво. Паднато се на најниско ниво. Тоа не е добро за нас. Тоа е лошо, го загрдило во свет, а се лошото полека не ништо. А ние не сме снесли, не се гледаме. Ова може би е болна вистина, која сите ке не работи. А едни и еден ден, ова свет ке се слуши само од лошото. Ајде да се соберем сите, Бил секогаш во горниот дел на табелата од првата.
Гарибали и Пелистер и Вардар, секогаш се бореле за првото место. Трибините биле полни со навивачи, кои ги бодреле и двата тима. Исто така дознам дека не само фудбалот, туку и битовската кошарка и ракометот биле во првото македонскиот спорт. Но, треба да се знае дека, освен кошаркарскиот и ракометниот клуб Пелистер, имало и уште неколку други клубови кои навистина добро се развивале. Треба да напоменам тоа и дека од страна на индивидуалните спортови, битола била позната по незамеливите каратисти и џудисти досега. Битола имала непобедливи надпреварувачи од сите гранки на борачките вештини. Знаете ли дека битола имала и врвни гимнастичари, кои биле полни со амбиција, елан за вежбање и секогаш биле во првото македонската гимнастика? Но, сето тоа... едно незаборавно минато, кое ќе остане во вечност. И сега нешто сосем друго. Денес останато е само едно нешто. Тоа е амбицијата на младите. Многу од овие спортови имаат насока на негативна тенденција. Да се купниш од мака. Дојдено е до драстичен пат на тимските спортови. Овие драстично тенденција, ентузијазам, ми се одновијат фунт на зборови кои ги користам во последно време. Онака ораторски да звучи. Футболскиот клуб Пелистер, кој беше во првото македонскиот футбол, сега се бори за обстанок како клуб. Пелистер е во катастрофално ниска финансиска состојба. Условите за тренинг се никакви, играчите се минимално платени, трибините се уништени. За жал, со истата судбина се соочуваат и кошаркарите и ракометарите. Клубовите кои беа во врвот, сега се борат за опстанок барем малку на дното. И индивидуалните спортови не се нешто подобро. Нема веќе џудисти, каратисти и боксери, како порано, кои не представуваа на македонската сцена и пошироко. Гимнастиката! Гимнастиката едва и преживува! Финансиски ослабено и не се возможени добри услови за тренинг. Но сега, морам да го попалам карате клубот Пелистер Битола и клубот за Антоште, кој брои многу членови, штепен и тренери и тренери. Многу клубот тренинг. Се надевам дека во иднина ќе имам резултати од тоа. Убаво е да се каже и тоа дека во Битола од неодамна постои тениски клуб, кои има многу членови со нескрен ентузијазм кои тренираат на тоа. Знаете ли дека во Битола порано имаше една манифестација во која јас имам учествувано и се нарекуваше Open Fun Football School? Се одеше ни цела Македонија и се одржуваа часови по футбол и разни игри за учесниците. Се беше бесплатно. За жал, пропало. И дали после сето ова, барем малце не осеќате жал? Дали барем малку не осеќате болка во душата? Ако се чувствувате со овој проблем, ајде да пробаме да го поправиме. Ви се обраќам на сите вас, граѓани на нашиот град. Ајде да вложиме во спортот. Ајде да ја го вратиме стариот сјај на Битола. Ја знам дека ќе успееме во тоа. А ќе успееме затоа што сме сложни и затоа што се ви направиле за нашата Битола. Во Македонија нека не знаат по добрите спортисти кои ги имаме, а не по добрите спортисти кои сме ги имале во минатото. Нека не знаат по добро. Можеме и ги успееме. Хигиена, а хигиената не лук.
не се велка. Се знае, манджата малце, пошто ќе капне, ама главно е тоа што училиштето купа. А, јас да вем, и расолница ќе донесе. А, преслужители, наши драги пријени господе, излезете од кујнјока и хватете се за работа. Па в училиштето не се диши. И многу ни е криво што немавме награди за сите, но сите заслуживте да бидете овдека. Почестени. Да. Но ова го направивме, значи како што кажам на станичката, за да ве поттикнеме за понатаму. Бидете сигурни дека ова не е првото и последното ораторско матине, дека во други прилики ќе организираме вакви изучувања. Бирањето на темите. Многу сме среќни бидејќи работевте самостојно. Сите овие текстови беа прекрасни и да се слушат и да се изговорат. И уште еднаш ви благодариме. Благодарам.